Во иднина за водоводите кои функционираат во селата ќе се грижи јавното претпријатие Исар. Ваквата одлука Штипското комунално претпријатие ја донесува не поради некаков економски интерес, туку поради потребата да им се помогне на луѓето во руралните средини да немаат проблеми со основното, водата за пиење. Значи, јавното претпријатие Исар почнува да ги презема сите селски водоводи. Значи, го обслужуваме водоводот во Лакавица, водоводот во Лесковица, водоводот во Драгоево, водоводот во Долани, водоводот во Софилари. Еве, сега правиме напори да го способиме Љуботен и Криви Дол. На овој начин се очекува да се надминат и проблемите кои поради несоодветниот начин на користење на водоводите, честопати беа причина за нетрпение и кавги меѓу тамошните жители. Од 94-та година у Криви Дол не е ништо дирнато да се преземе мерки за селото. Значи, тоа дека беше само од горе од каптажите што се до главниот базен у селото Црево сменето, беше дека треба да се смени низ целото село линија. Мрежата не е сменета и асфалтот се тоа дека сега од 94-та година, значи, нема ништо дирнато за у Криви Дол да се нешто, некој да дојде да виде што треба и како треба да се преземат некои мерки. Изминатите години Општина Штип вложи огромни напори и средства за создавање подобри услови за живот на луѓето во селата. Изградени се патишта и улици, а посебен акцент беше ставен и врз уредувањето на селските чешми, покрај кои никнаа и мини плоштади. Преземањето на водоводите од страна на јавното претпријатие Исар дополнително ќе помогне во подобрување на вкупниот амбиент за живот во селата.